Во следните 15 на минути јас ќе поразговарам со двајца мои гости, кои што се едни од авторите на една книга, на едно издание, што денеска ќе се промовира во Музеот на народната борба. Се работи за книгата која што има 5 автори, се вика Помеѓу поделено и едно општество. Во книгата главните автори се колегите Рубин Земон, Петар Атанасов, Сефер Тахири, Мустафа Ибрахими и Ана Чупевска. Поголемиот дел од нив се универзитетски професори. Нешто што сите практично да. Па еве го и влезот. Рубин Земон, добро утро. Јас покрај тебе ќе го имаме на Zoom линија и колегата Сефер Тахири. Денеска ќе ја промовирате книгата, ја видовте на слодната, тоа така го правиме, го ставаме тука на маса, па се зумира, па контразуми и така натаму. Помеѓу поделено и едно општество, за што станува збор? Па, овој период на нашата држава, последните, кажеме, 5-6 години, обележи една еден убав, да кажеме, лајф мотив, или, а тоа е дека се поче се разговараше, се наметнуваше концептот за едно општество, што во суштина станува збор за едно мултикултурно општество, кај се почитуваат различностите и затоа се гадат политики и нормални интеркултурализмот. Меѓутоа, тоа во овој период се нешто одеше како политики на владата, како некои невладени организации, многу малку беше тоа академски подкрепено или се уште, можеби не е ни доволно тоа академски подкрепено. Меѓутоа, ова е прв чекор на тоа да дајме еден академски фундамент, да дадеме една научна расправа, бидејќи сепак овај концепт што Република Македонија да го развива е единствен во Европа и една од првите стратегии, да кажеме, за интеркултурализам, зашто добиваме, се разбира, голем број на честитки и благодарници од целата меѓународна јавност. Така да, меѓутоа, за тоа нели обстани да живе, бидејќи сепак останува збор за процеси кои што се долгорочни. И ако има некоја критика, не се гледа резултатите веднаш сега и не очекуваме да се видливи сите резултати, бидејќи станува збор за процес кој може да трае 20-30 години. Рубин, го имам с колегата Сефер Тахири на Zoom. Сефер, добро утро, те фаќаме негде ка во транспорт, предпоставам, одиш може би на предавање. Добро утро. Добро утро, се движам из Скопје. Скопје мултикултурен град кој што може би ние представува Македонија во мало како што треба да изгледа. Твојата тема за која што пишуваш во книгата е насловена, јас немав прилика да ја прочитам книгата, бидејќи вие денеска допрва ќе ја промовирате, меѓутоа го гледам насловот: Скица за надградба на мултикултурна и интеркултурна Северна Македонија. За што станува збор, Сефер? Јас се обидувам, Сашо, да анализирам, односно да давам препораки како треба да изгледа нашата држава во иднина, односно кои треба да бидат промените, практично трансформациите кои што треба да се случуваат во уставноправниот систем, политичкиот систем, во сферата на медиумите, која што е наша заедничка сфера, во сферата на образованието, но давам нагласок и на фактот дека ние мора да се соочиме со говорот на омразата, со стигматизациите, предрасудите, стереотипите кои што постојат во јавниот дискурс, и се обидувам да давам, значи, еден вид рецепт како треба да изгледа во иднина нашата заедничка земја. Имено, практично, јас се обидувам да кажувам уште на почетокот на мојот труд дека дали ние, Македонија, ќе продолжиме да ја гледаме, да ја доживуваме како заедничка земја, односно се обидувам преку примерот на салатата, значи може би е рано за ваков муабет за салата, но велам дека Македонија мора да функционира како мешана салата. Значи, ние во моментот функционираме како посебни салати кои што се сервираат во чини, може би и процентуално, и затоа велам дека треба институционална енергија, треба политичка стратегија, политичка волја,
за волја на вистината, за прв пат, може би, е прилика да се каже, бидејќи вчера имаше значи, промена во врвот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. За волја на вистината, сакам да кажам дека господинот Заев беше еден од тие кој што го промовираше, го афирмираше секако со поддршка и на други луѓе, на колегата Рубин Земон, кој што има даден голем придонес во овој процес и мислам дека тоа е решението на иднината на нашата земја. Значи, ние мора да функционираме како заедничко општество, како интеркултурно општество, а при тоа мора да промениме многу сфери, односно самите, да се промениме, да тргнеме секој од себе, па натаму во нашите дејности. И мислам дека чекорите кои што се направени може би се бавни, може би се невидливи, но имало значи мали движења. Може би не колку што јас сум посакувал и другите кои што се залагаат за мултикултурна и интеркултурна Северна Македонија, заради фактот што ние се соочивме со проблеми од сферата на криминалот, на корупцијата, на проблеми кои што се со соседите, односно со Грција или пак сега со Бугарија, тоа се тешки проблеми и затоа мислам дека концептот едно општество малку беше ставен во втор план, Сефер, но добро е што почне. Сефер, ти благодарам многу за ова значајно вклучување, макар и во движење дископија. Благодарам јас со Рубин, ќе сакам во наредните 5-6 минути токму за ова што Сефер го говори да поразговараме. Дали процесот на едно општество за сите е застана, дали ќе застане? Тој тргна, се најави, почна нешто се работи, меѓутоа беше потиснат, како што вели и Тахири, од сите овие актуелни дневно политички, па и стратегиски проблеми на нашата интеграција и така натаму. Какви се шансите, Румин, за тој процес да продолжи да се одвива, значи, во нека замислена насока? Да, значи, јас мислам дека прво се споставија темелите, но се промени свеста кај граѓаните во јавноста дека треба да се градат политики на развој на концептот на едно општество. Треба да разликуваме што е тоа концепт, што е тоа стратегија. Значи, концептот се движи, имаше некои дискусии кај вас да гледа дека веќе е јасно дека на сите им е јасно на политичките партии, на другите чинители дека треба, кога се настапува за дадени проблематики, треба се настапува заеднички. Видовме на последните локални избори како што се случуваше, дури и тие што беа, да кажеме, противници на тој можеби концепт. Друга работа е стратегијата. Значи, да не треба да додвоиме. Стратегијата за едно општество и интеркултурализам е за развој на концептот. И нормално тука не очекувавме дека за 3 години ќе се смени. Прво беше во тие 3 години замислено да се повеќе направат истражување, да се видат каде се проблемите, некои мали, да кажеме, пилот проекти кај натаму. Имавме пред недела дена состанок во владата, јас сум член на таа постојана комисија, која што постојаното тело кое што ете на 3 месеци се сречаваме и разгледуваме заедно со представници на владата, со министри, како се одвиваат. Стратегијата главно беше планирана да трае до декември 2022 година. Поради ковидот, голем број од тие активности во акционниот план или се беа поместени, меѓутоа па за поштување повторно еден процес, така имаше и заклучоци од догодина, повторно е голема јавна дебата, што е на евалуација, што се направи досега, кај треба да се подобри. Рубин, убаво е тоа што се дебатира за стратешки документи и така натаму. Јас немав прилика во детали да погледам доктрината која што ВМРО ДПМН вчера ја објави. Меѓутоа погледав еден текст со реакции на колегата Жарко Трајановски околу тоа, а и прочитав и на други неколку места, дека таму практично не само што не се унапредува концептот за едно општество со сите вака вие како што го замислувате интеркултурално, туку се оди во чекор напред во како да кажам, во капсулирање на една националистичка доктрина, се говори за македонскиот човек, македонски, македонско, Македонија се спомнува стотици пати во доктрината, ниту еднаш, ниту на едно место не е спомната. Која било од
етничките групи, други кои што живеат во Македонија и така натаму. Тоа е партијата која што не само што има амбиции, туку и во голем залет да дојде на власт, може би веќе идната година, ако не за 2-2 и пол години, кога ќе бидат редовните избори. Значи ли тоа крај за едно општество, за сите, доколку овој вид на идеи бидат изгласани за превладувачки на некакви избори? Затоа токму тоа и настал го ставивме помеѓу поделено едно општество. Знаете, луѓе во овие две години не го сите разбраа што значи концептот едно општество. Дури се ставаше тоа едно општество за сите. Не го разбира и тој интелектуализам воопшто не се спомнуваш. Меѓутоа, суштината е дека имаме ние конфликт меѓу поделено и едно заедничко општество. И сега нормално граѓани треба да бидат повеќе свесни, така и ставени наслов на книгата и предговор на Ана, дека изборите се тоа, или ќе живееме поделени. Ние се сечаваме пред 2001 година се зборуваше за ѕидови, и то премиер, па Академија на науки зборуваше за размен на население, че тоа е другиот концепт што може да живее нели нашата земја, или па да живееме сплотено во една кохезија и хармонија. Меѓутоа за две, за ова да се достигне таа кохезија треба да градиме политики кои не може да се преку ден видливи, за една две години треба тоа да биде процес. Има ли шанса процесот да напредува со заменувањето за Заев, кој патем биде речено беше вокалниот, да кажам, интерпретатор на целата идеја. Мислам, сепак зад него предпоставка е дека други структури, други умови тоа го работеат. Но со неговото заминување сега добиваме Димитар Ковачевски, кој што навистина многу повеќе делува технократски отколку, да кажам, вака обштествено отворен за, иако тој сигурен сум дека има коректен пристап код идејата, но може ли таква идеја да обстане без тој политички ветер кој мора да биде силен во грбот на целата идеја? Па мислам дека ги поставивме темелите на некој начин и ги потикнавме да размислуваат идеја што се носители на одлуки, не, decision makers, да размислуваат 42 алтернативи. Така што мислам дека треба да се вклучи Академија на науките повеќе, да. Академијата на науките со овој председател исто дава поделеност. Да. Ама треба електроинженер, ама еден од најтврдокорените националисти. Да, ми се преходат Владо Камбоски и другите беа прилично за. Да, ама сега ја говориме оваа Македонија, македонска академија. Не се документира, меѓутоа ќе имаме веројатно. Да, убаво да не се вклучува, да си седи таму и да заседава. Знаете, мора да имаме разбирање и за проблемите што ги има македонскиот народ, македонскиот идентитет. Веројатно се разбира. Во вака ситуација која ако македонскиот идентитет, тешко дека можеме ние... Па тоа ми беше следното прашање. Ние ќе се соочиме, може би уште денеска утре, повторно се една блокада, повторно доведување прашање. Дали може едно општество со сите да се истера како концепт, ако главниот мнозински народ се чувствува несигурно за својата перспектива? Макар, не мислам несигурно во некаква безбедносна или не знам каква рамка. Меѓутоа, ако има една несигурност околу оспорувањата, кои што се секој ден. Во секој случај, тоа е предизвик и тоа е процес. Значи, ние треба да бидеме активни чинители сите во градењето, че идентитетот исто е процес. Идентитетот не е метафизика. Тоа е процес, се развива и се дискутира, се дебатира и треба се надат нали, заеднички да се одбраниме. На крајот на краишата, повеќе пати кажуваат и во јавноста, тоа што прави Бугарија, не го се го атакува македонскиот народ. Ја атакува цета држава. Нели? И албанците од Македонија и било која друга заедница исто не влегуваат во Европската Унија поради овој проблем. И во секој случај може би и Бугарија треба да сфати дека овој станува збор за држава, за граѓани, а не само за прашање на етносот на македонскиот народ. Книгата е, немаме време да разговарам уште многу, бидејќи овие концепти за едно општество и друг, па тоа сме го разговарали, се многу модерни во целиот свет, во последните десетина години се дискутираат на различни начини со овие теории за центрипетални демократи, за унапредување на интегративни, споделени и така натаму модели. Македонија е една од ретките земји која што е можеби најдалеку отидена во формална, па дури во политичка смисла околу тие нови модерни концепти за кои патем биде речено разговараат американци, холанджани, французи, британци, значи главните мейнстрим западни демократи. Меѓутоа, бидејќи сме премали, успеваме ли некакво влијание, макар и од практиката да пренесеме, да не земат предвид, бидејќи во теоријата ова е може би првата, втората, па не верувам дека има повеќе од две-три книги кои што се занимаваат со тој проблем. Па добро, имаме и критики во секој случај за тоа да е само пофалби, имаме и критики за што не се успева, поготоа критиките одат кон да кажеме тие овие
кругови кои што не сакаме да се развива обществото, и како што треба да се преземат можеби во стратегијата, нормално ги следиме и тие критики, меѓутоа точно е тоа дека добиме голем број на пофалби. Дали ние можеме да ги наметниме, мислам дека како case studies, да, може да се некаде научи. Меѓутоа, секоја држава, секоја општество има своји автохтони, да кажем, проблеми. И, например, Босна или, не знам, Швейцарија или, не знам, која да фатиме, Шпанија ги нема, ти се проблеми што ги има Македонија. Така што, евентуално, само може да, ете, да им помогнеме, може во некој споделување на знаење, наше искусство, така натаму, а не дека нешто можеме да наше влијаје, поготово што казавте дека сме ние една мала земја, помалку од 2 милиони луѓе, така да и не можеме да нешто. Помеѓу поделено и едно општество, Македонски рефлекси, книга во издание на Авант Прес, авторите се Рубин Земон, Петар Атанасов, Сефер Тахири, Мустафа Ибрахими и Јана Чупевска. Вечерва во 18 часот во музејот на македонската борба, мислам дека и претседател Пендаровски. Да, благодарност, бидејќи и претседател го препозна моментот. Так. За ова што зборуваме, каде Македонија треба да се пофали со ова, и мислам дека покрај и претседател ќе дојде некои амбасадори, потребно е да и тука да имаме некоја декларација. Сите подршка. Сите заинтересирани влезот е отворен случай, да. Со ковид мерки, претпоставувам, маски, така натаму. Да, не поделивме многу поклони, бидејќи сепак станува збор за затворена просторија и не може многу број. Се извинувам на тие што ете голем број на пријатели не им споделивме поклони, меѓутоа побитна е па книгата се протоку да. Така. Да се учествува. Рубин Земон, благодарам за ова утренско брифирање, нека ви е со среќа и се надевам, се надевам да се видиме тоа баш и мислев вечерва.